Во Штип, денеска започна изградбата на првата катна гаража, која ќе е лоцирана веднаш до Домот на културата Ацо Шопов. Ова не е крајна цел, затоа што ќе продолжиме во наредните месеци со дополнително две нови катни гаражи во Централното градско подрачје. Втората катна гаража која што ќе почне практично да се гради е помеѓу стоковната куќа нама и првата стамбена зграда веднаш до неа, а третата катна гаража е веднаш кај зградата Промаја, која што е едно тесно грло во градот, има потреба од повеќе паркинг позиции. Дополнително работиме на проширување на главните сообраќајници Васил Главинов и Маршал Тито на нов мост на река Отиња, која ќе се заврши ова како целина до крајот на годината. Верувам дека значително ќе се подобри состојбата со сообраќајниот метеж во Централното градско подрачје. Катната гаража ќе има капацитет од 56 паркинг места, ќе чини 11 милиони денари, а треба да биде завршена за 60 дена.